Како што кажавме во претходното видео, во ова видео ќе продолжиме со спелувањето на германските букви, односно да ги довршиме останатите букви од азбуката. А во следниот дел, односно во следното видео, ќе учиме за нивниот изговор при читање во зборови. Со ова видео завршуваме со спелувањето на германските букви. За полесно да го научите, веќе знаете, кажавме во минатиот дел дека е потребно да го гледате видеото за германска азбука и букви, кој можете да го најдете во првите видеа од ниво А1 предавањата. Можеме да започнеме, продолжуваме со буквата О, односно до каде што стигнавме. Се спелува исто О. Овие зборови ќе ги спелуваме со ред. Прв е зборот oft или често. О, Ф, Т. Oben или горе. О, Б, Е, Н. Oder или. О, Д, Е, Р. Глаголот ordnen или уредува. О, Р, Д, Н, Е, Н. Offen, отворено. О, Ф, Ф, Е, Н. Oase. О, А, С, Е. И Obacht или внимание. О, Б, А, Ц, Х, Т. Следна е буквата П. Paar. П, А, А, Р. Preis или цена. П, Р, Е, И, С. Глаголот putzen. П, У, Т, З, Е, Н. Глаголот passieren. П, А, С, С, И, Е, Р, Е и Н. Packen, глаголот пакува. П, А, Ц, К, Е, Н. Papier или хартија. П, А, П, И, Е, Р. И последниот збор, Polizei. П, О, Л, И, З, Е, И. Следна е буквата Q, која се спелува како ќу. Q, У, А, К или Quack, глупост. Qualle, медуза. Q, У, А, Л, Л, Е. Следно е квадрат. Q, У, А, Д, Р, А, Т. Глаголот quatschen. Q, У, А, Т, С, Ц, Х, Е и Н. Една буква имаме пропуштено, тоа е буквата Е. Следно глаголот quälen. Q, У, А умлаут, Л, Е и Н. Qualität. Q, У, А, Л, И, Т, А умлаут и Т. И quackeln, глаголот зборува глупости. Q, У, А, Ц, К, Е, Л, Н. Следна е буквата Р. И за неа да спелуваме некои зборови. Прв збор Reis или ориз. Р, Е, И, С. Глаголот reisen. Р, Е, И, С, Е, Н. Црвена боја или rot. Р, О, Т. Rock или сукња. Р, О, Ц, К. Rad, тркало. Р, А, Д. Розова боја или rosa. Р, О, С, А. И глаголот radeln, вози велосипед. Р, А, Д, Е, Л, Н. Тоа беше сѐ за буквата Р. Следна е буквата С. Глаголот sagen. С, А, Г, Е, Н. Stehen. С, Т, E, H, E, N. Глаголот sein, S, E, I, N. Бројот седум или sieben, S, I, E, B, E, N. Schwester или сестра, S, C, H, W, E, S, T, E и R. Saft или сок, S, A, F, T. И Sache, предмет или нешто, S, A, C, H, E. Одиме со следната буква, тоа е буквата Т. Првиот збор Tag или ден, T, A, G. Tier, животно, T, I, E, R. Tisch или маса, T, I, S, C, H. Tischler или столар, T, I, S, C, H, L, E, R. Teilen, глаголот дели, T, E, I, L, E, N. Глаголот tanzen, T, A, N, Z, E, N. Tafel или табла, T, A, F, E, L. Одиме со следната буква, тоа е У. Und, U, N, D. Unter или под, U, N, T, E, R. U-Bahn, U, B, A, H, N. U-Boot, подморница, U, B, O, O, T. Ufer или брег, U, F, E, R. Uhr, сат или час, U, H, R. И Ulk или шега, U, L, K. Следна е буквата В, која често почетниците ја грешат во нејзиниот изговор, односно во спелувањето се спелува како фау. На пример, voll, V, O, L, L. Vase, V, A, S, E. Vater или татко, V, A, T, E, R. Verband или завој, V, E, R, B, A, N, D. Verkaufen, глаголот продава, V, E, R, K, A, U, F, E и N. Глаголот verdienen, V, E, R, D, I, E, N, E и N. Verboten или забрането, V, E, R, B, O, T, E и N. Следна е буквата В. На пример, wieder или повторно W, I, E, D, E, R. Wir или ние, W, I, R. Глаголот warten, W, A, R, T, E, N. Wechseln, глаголот разменува, W, E, C, H, S, E, L, N. Wichtig, значајно или важно, W, I, C, H, T, I, G. Глаголот weinen, W, E, I, N, E, N. И Wohnung, живеалиште или стан, W, O, H, N, U, N, G. Следна е буквата X, ќе прочитаме само неколку зборови, бидејќи малку зборови започнуваат на оваа буква. Прво X, Beine или криви нозе. X, B, е, и, н, е. X-mal или повеќе пати. X, M, A, L, L. Ксилофон. X, Y, L, O, P, H, O, N. Xanthippe. X, A, N, T, H, I, P, P, E. Следна е буквата Y и за неа ќе прочитаме само неколку зборови, на пример, Yacht, Y, A, C, H, T, Joghurt, Y, O, G, H, U, R, T, Jojo, Y, O, Y, O, Yard, мерка за должина, Y, A, R, D и Yoga, Y, O, G, A. Одиме со следната буква, Z. Прв е бројот 10, Z, E, H, N. Zeit, Z, E, I, T. Zahn или заб, Z, A, H, N. Zahnarzt или заболекар, Z, A, H, N, A, R, Z, T. Глаголот zeigen, Z, E, I, G, E, N. Глаголот zweifeln, Z, W, E, I, F, E, L, N. И zeichnen или црта, Z, E, I, C, H, N, E, N. Тоа беше сѐ за оваа буква. А сега да завршиме уште со буквите кои се умлаут. Прва е A умлаут или Effen. A умлаут, F, F, E, N. Ändern глаголот, A умлаут, N, D, E, R, N. Глаголот ärgern, A умлаут, R, G, E, R, N. Äpfel или јаболка во множина, A умлаут, P, F, E, L. Ähnlich, слично, A умлаут, H, N, L, I, C, H. Ächten, глаголот, A умлаут, C, H, T, E, N. И Äffchen или мајмунче, A умлаут, F, F, C, H, E, N. Една умлаут буква е O умлаут буквата. Глаголот öffnen, O умлаут, F, F, N, E, N. Ölbaum, маслиново дрво, O умлаут, L, B, A, U, M. Следно Öl или масло, O умлаут, L. Ökonomie, O умлаут, K, O, N, O, M, I, E. Öffentlich или јавно, O умлаут, F, F, E, N, T, L, I, C, H. Ökologie, O умлаут, K, O, L, O, G, I, E. И последно Öd, O умлаут, D. Следната умлаут буква е U умлаут, да прочитаме и за неа некои зборови, односно да ги спелуваме. Übel, U умлаут, B, E, L. Глаголот üben, U умлаут, B, E, N. Übung или вежба, U умлаут, B, U, N, G. Übelkeit, мачнина, U умлаут, B, E, L, K, E, I, T. Überbau, U умлаут, B, E, R, B, A, U. Über, U умлаут, B, E, R. и überall, насекаде. U умлаут, B, E, R, A, L, L. И последната буква од германската азбука е буквата која се спелува како Eszett. Прво зборот bloß, B, L, O, Eszett. Draußen или надвор, D, E, R, A, U, Eszett, E, N. Fleiß, трудолюбивост, F, L, E, I и Eszett. Gruß или поздрав, G, R, U, Eszett. Außerdem, освен тоа, A, U, Eszett, E, R, D, E, M. Fußball или фудбал, F, U, Eszett, B, A, L, L. И Fuß, последниот збор или стапало, F, U, Eszett. Тоа беше спелувањето за сите букви од германската азбука и за крај, како и во претходните видеа, ќе направиме мала вежба во која ќе треба вие да решите нешто. Овие три букви ќе треба да ги спеловате. Наша помош, C, Z и Eszett. Следни букви кои ќе треба да ги спелувате се овие три букви. Најчесто поставуваме на слајдот букви кои почетниците ги грешат при спелувањето. F, V, W. И уште овие три букви, како се спелуваат? H, X, G. И уште една мала вежба, ќе треба да ги спелувате овие имиња со ред. Прво е името Леон, L, E, O, N. Потоа Паул, P, A, U, L. Јохан, J, A, H, A, N, N. Следно е Томас, T, H, O, M, A, S. Емилија, E, M, I, L, I, A. И последно име Хана се спелува како H, A, N, N, A, H. Обидете се да ги спелувате и вашето име и презиме, бидејќи најчесто во германскиот јазик спелувањето се користи за тоа. Ако ви се допадна видеото, кликнете лајк, следете не на Инстаграм, ако сте нови на каналот, кликнете субскрајб и не заборавајте да го препорачате каналот на друг кој сака да учи германски јазик бесплатно.